Здружението на бизнис жени на Македонија со седиште во Скопје и Здружението за развој и интеграција на млади Роми и Ромки Преродба од Кичево, во рамките на проектот Економска инклузија на младите Ромки во општина Кичево, организираа работна фокус група. Заедничкиот проект на двете организации, финансиран од Европската Унија преку ИПА, Инструмент за граѓанско општество и медиуми 2014, активно го спроведуваат во рамките на носечкиот проект Заедно за успех, млади претприемачи, движечка сила за добри меѓуетнички односи. Во моментов сме овдека во Кичево, работиме на проект за инклузија на младите жени Ромки, кои што сакаме да ги обучиме и сакаме да ги усмериме како да одат понатаму во животот, да работат на раст и развој на претприемништвото, како во локални рамки, така и на регионални рамки, значи во Македонија, па и во регионот во Југоисточна Европа. Ова е прва фокус група во рамки на проектот, на која учествуваа млади Ромки од градска, приградска и рурална средина, невработени и вработени во приватен сектор, државни институции или граѓански организации, или со сопствен бизнис или идеја за започнување на сопствен бизнис. За прв пат во Кичево ми причинува посебно задоволство што овој проект ќе го имплементираме, како што рече претседателката, неколку месеци, посебно за вклучување на, да се обучат младите Роми и Ромки, како да дојдат, значи, до квалификација, до самовработување, вработување кај работодавец и нормално да стекнат некои работни вештини, подигнување на нивните капацитети со нивното образование и да бидат самостојни, а не како досега жената Ромка или младите Ромки да бидат закотвени во самиот дом. Проектот ќе трае неколку месеци, при што целта е да се направи спој помеѓу државните институции, приватниот сектор и младите Ромки од Кичево за вработување или самовработување.